Корисничкиот енергоцентар на Ева на Македонија во Струга досега изгради над 5 километри дистрибутивна мрежа на ниско и средно напонско ниво. Реконструирани се 13 трафостаници, изградени се четири нови компактно бетонски трафостаници и направена е реконструкција на дел од постојната мрежа. Извршена е и дислокација на над 1000 метри уреди, со што воедно се реконструира и нисконапонската мрежа и се воведува ред во користењето на електричната енергија. Модернизирањето на дистрибутивната мрежа во Струшко е направена во селата Велешта, населбата Мислешево, селата Добовјани, Горно и Долно Татеши, Делогожда, Богојци и Малесијата, селото Радолишта, Шум, Загречани, Вишни, населбата Теферич, селото Корошишта. Во Дебар е реконструирана дистрибутивната мрежа во населбата Шпилје, а во реканскиот крај во селата Ростуше, Велебардо, Требиште, Јанче, Битуше и Жировница. Со овие инвестиции повеќе од 10.000 корисници од овие населени места ќе добијат стабилно и редовно снабдување со електрична енергија, намален број на дефекти, како и можност за селективност при исклучувањата во случај на дефекти и идни технички зафати. Со поставувањето на далечински управуваниот разделувач на моќност и на повеќе статични нови разделувачи, се отвара можноста за поголема селективност во мрежата за лоцирање на дефекти од големо невреме. Со ова, само местата каде што е настанат дефектот ќе останат без напојување до неговата поправка. Инвестицијата на Ева на Македонија изнесува 1,5 милион евра. До крајот на годината ќе бидат завршени реконструкциите на 10 киловолтниот далновод Дрслајца, од кој се напојуваат корисниците од селата Дрслајца, Мороишта, Ложани, Биџево, Ливада, Корошишта, Џепин, Ново Село. Ќе се постави нов разделувач на моќност кај селото Ливада и ќе се направи реконструкција на дел од среднонапонската мрежа во должина од 1,2 километри. Ќе се заменат дотрајаните дрвени со бетонски столбови, а ќе се постават и нови проводници со поголем пресек, информираат од Ева на Македонија.